Svrsno sme ubedeni дека дадениот рок за подготвување на предвремени парламентарни избори во април 2016 е премногу краток. Наша силна препорака, дадена уште во јуни 2015, е да се продолжи овој период до 18 месеци или повеќе, со цел да се создадат потребните услови за слободни избори. Поточно, препорачуваме овој период да се смета од денот на формирање на преодната влада. Ова е единствениот начин за надминување на политичката криза и за враќање на демократијата во Република Македонија. Премиерот Никола Груевски презеде обврски да спроведе итни реформски зафати во клучните области, поврзани со владењето на правото, медиумите и изборните процеси. Тие не само што не се спроведени, туку и злопотребите и недемократското владење само се предлабочија во текот на минатата година. Во моментов Македонија е растргната од политичката криза, дополнета со агресивни и валкани политички кампањи, силен притисок врз гласачкото тело, медиумска манипулација и злопотреба на јавните ресурси и администрацијата. Ситуацијата во Македонија не се подобрува, а партиите на власт остануваат глуви за сите барања и препораки на цивил, како и на низа релевантни организации на граѓанското општество и на експертската јавност. Партиите на власт и понатаму ги кршат човековите права и ги задушуваат слободата на изразувањето и медиумските слободи. Преговорите не даваат резултати, а на власт останува најголем дел од структурата врз која никој не може ни да помисли да спроведе како и да е било облик на демократска граѓанска контрола. Тоа е структурата која е директно одговорна за долгогодишната политичка криза и за ерозијата на демократијата, владењето на правото и човековите права. Поточно, остана во функција машинеријата, со која раководат Никола Груевски и неговиот братучет Сашо Мјалков, кој само формално ја напушти функцијата директор на Управа за безбедност и контраразузнавање. Режимот на Груевски продолжи со добро познатите практики на злопотреба на администрацијата и јавните ресурси, политичка корупција и медиумски манипулации. Власта продолжува со притисоци, уцени и закани врз опозицијата и врз неопределените граѓани. Груевски ја форсира својата кампања преку медиумите, се задолжува и се однесува недомакински кон парите на граѓаните, со кои всушност ја купува токму нивната лојалност. Воедно, во скапа и валкана кампања ги сатанизира опозицијата, граѓанското општество, а неретко и меѓународната заедница. Една од главните поенти на агресивниот популизам на Груевски е да прикаже дека ужива широка народна поддршка, дека неговото владење е повеќе од тоа, дека тоа е спасител. Тоа не му е тешко да го постигне со оглед на неограничени ресурси кои ги присвои. На тој начин, освен што спроведува криминални политики, тој ги криминализира и односите во општеството, а самите граѓани ги прави соучесници во собствената трансгресија. Цивил бара крај на политичкиот прогон, уште 2010 година, ослободување на сите политички затвореници и одржување на предвремени локални, председателски и парламентарни избори. За жал, пропаднаа сите обиди на представниците на граѓанското општество, меѓу кои и обидите на цивил, процесот за надминување на политичката криза да биде транспарентен и да вклучи повеќе засегнати страни, а не само лидерите на четирите најголеми политички партии. Затоа, единствената препорака која во овој момент може да се испорача до меѓународната заедница, до Вашингтон и Брисел е да дадат зелено светло за одложување на изборите, но без одложување на рокот за оставка на премиерот Груевски.